Игралището во населбата Деснаци, каде јавното предпријатие ИСАР и Обштината заеднички инвестира во негово комплетно уредување како со спортски реквизити и така со урбана опрема, попушти пред вандалите. Рече си, целото игралиште е демолирано и скршени се клупите од Бехадон, а таму има и многу шарканици. Колку и паркови и зеленило да се градат во Обштината, сепак несовестни граѓани го уништуваат тоа што ние го правиме. Ние не можеме да изиграваме 24-часовен надзор на сите несовестни граѓани, но може само да апелираме да не се повторуваат овие гради слики, како што можете да видите денес овде. Комплетно е уништено игралиштето во Неслаба Деснаци. Уништен е бекатонот на самите клупи и шарано е самото игралиште, исечен е едениот кош овде што беше уништен, уништени се некои патеки овде. Сето тоа со цел да се даде на слика, лоша слика на оно што ние го претходно направивме. Претходно го комплетно заградивме ова игралиште, го средивме, го хортикултурно уредивме. Инаку само не овде во Деснаци, јавното предпријатие ИСАР заедно со Обштина Штип инвестираше во формирање на зелени површини, речиси во сите штипски населби. И не само ова, овој парк овде, туку уредивме безброј многу паркови. Го уредивме паркот во ново село. Знаете, дека таму поставивме огради, направивме исто така нов парк, направивме парк кај автобуската станица, направивме парк во населбата 8 ноември, направивме парк Карши Евана, направивме парк